Иако министерот Беким Сали беше информиран од сторијата на ТВ-21 за тоа дека граѓаните мораат за помали интервенции на нос, увој и грло да се упатуваат во другите градови, тој смета дека нема потреба за ангажирање на анестезиолог на оделот за уво, нос и грло во Куманово. Лајмин тоа е кам дјек диса херде, ма бијан кеш се ни спиталите атил побојат ни со лој информиме. Në fakt, Spitali Kumanovës ka 5 anesteziolog dhe vetë drejtoresha është anesteziologe që fletë për 6 anesteziolog. Përsa i përket Spitalit të Kumanovës, aty ka një nevoj shumë të vogël të një pajisje për intervenim në hundë, vesh dhe fytë. Dhe mendoj se fokusimi i problemit të numri anesteziologëve nuk është lajm i vërtetë. Поинаку мисли директорката на болницата во Куманово Снежана Захариева, според која вкупниот број анестезиолози во оваа болница не е доволен за да се покријат сите потреби на граѓаните. Анестезиолозите се дефицитарен кадар. Имаме 6 анестезиолози. Значи јас сум шестиот анестезиолог, 5 ми на работат во операционите сали, обслужуваат хирургија, гинекологија, ортопедија, урологија, одат на реанимација секаде каде што е тоа потребно. Сепак тоа не е голема бројка. Контактирана од ТВ-21 за проценката на министерот, Захариева истакна дека доколку се обезбеди апаратот за анестезиологија на оделот за ОРЛ, проблемот не се решава тука, бидејќи повторно ќе треба да се ангажира анестезиолог од другите болници кои ќе работи на определено време. Инаку најмладиот анестезиолог во болницата во Куманово има 57 години, а највозрасниот 64, кој ги исполнува условите за пензија. Меѓутоа, според директорката на болницата, тие се среќни што тој прифатил да продолжи со работа. Додава дека имајќи ја предвид возраста на актуелните анестезиолози, ова е сериозен проблем затоа што тие во блиска иднина ќе заминат во пензија. Такви интервенции на ОРЛ не се прават ниту во Гостивар, Охрид, Струга, Дебар, Кичево, Велес и други помали градови, токму поради недостиг од анестезиолози.